Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една актуелна спортска тема која се случува викендов, а тоа е Хокеј Чех Геймс, каде покрај домаќинот Чешката Република учествуваат уште и Швајцарија, Финска и Шведска, значи турнир од четири држави нации, во кој се игра според системот секој со секого, значи секоја репрезентација ќе одигра по три натпревари. Преносимо само на овие телевизии. Хокејот е зимски спорт кој е карактеристичен обично за државите од северната хемисфера, но не сите, еве, за жал, ние сме од северната хемисфера. Уште абар имаме развиен спорт во хокеј. Разлика, еве, да не одам далеку, да ги спомнам нашите источни соседи Бугарија, кои имаат репрезентација, првенство, лига, куп и слично. Да не зборуваме за најквалитетните, на пример, Италија, Швајцарија, Австрија, Германија, Норвешка, Шведска, Финска, Естонија, Латвија, Литванија, па и Словенија и Хрватска, Данска, Јапонија, Јужна Кореја, Австралија, Нов Зеланд, пардон, Соединетите Американски Држави и Канада, тие се веле сили. Ние треба, кога вложуваме спортовите, да вложуваме и многу повеќе во зимските спортови, вклучително и хокејот, да почнеме да имаме дома првенство, куп, лига, да имаме наши играчи кои ќе играат дома, наши интернационалци кои ќе играат во странство, интернационалци од странство кои ќе играат кај нас. Има пренос на телевизија на наш јазик и да бидеме конкурентни со најдобрите репрезентации. Не само да се натпреваруваме, туку и да победуваме. А дали ќе биде така, останува времето да покаже. До нареден пат, поздрав!